700.000 евра владата ќе обезбеди за општина Свети Николе, кои ќе бидат наменети за големи инфраструктурни проекти. Од кои што можам да кажам дека најголем дел ќе бидат за реконструкција и изградба на нови улици на подрачјето на општина Свети Николе и неколку села. Се работи за некаде околу 700.000 евра спрема тоа што сме запознати, дали ќе биде помалку или повеќе, ќе покаже и времето. Паралелно ги работиме и оние проекти кои што ни останаа во претходниот период, така што не очекува интересен завршеток на 2024 година. Во исто време, оваа општина е подготвена со проекти да аплицира и за наредната година. 2025, нели, полека се спремаат тие проекти, тоа не е преку ноќ, но ќе бидеме спремни за 2025 година. Паралелно со ова се финализира Светиниколското културно лето. Традиционалната Бела ноќ е неговата завршница. Нашата позната Бела ноќ, која што ќе биде на 31 август, на кој што главни звезди ќе бидат групата Нокаут од Скопје.